Кочанските пензионери вчера попладне излегоа на уште еден протест организиран од иницијативниот одбор, на кој ги повторија двете суштински барања за линеарно зголемување од 3500 денари и определување на минималната пензија во износ од најмалку 18.000 денари. На протестот членот на извршниот одбор Моне Ѓоргиев информираше за состанокот на претставниците на пензионери од општините во државата, одржан во Велес, каде меѓу другото било договорено од секој град да бидат обезбедени по најмалку два автобуси со пензионери за генералниот протест во Скопје на 20 септември, а локалните протести да продолжат да се организираат според можностите. Пензионерите на овој протестен собир зборуваа за тешката состојба во која се наоѓаат поради ниските пензии, кои не им овозможуваат ниту пола егзистенција, а се недоволни ниту за трошоците за лекови и лекување, за набавка на огрев и за други основни потреби. Повикаа надлежните сериозно да ја анализираат состојбата во која се наоѓаат близу 200.000 пензионери и да донесат соодветни решенија и одлуки, бидејќи сѐ друго ќе предизвика голем револт и порадикални протести.